Судот под политички притисок од страна на новата власт на СДС донесува одлуки надвор од секоја правна логика, одземајќи им ги патните исправи на неколку функционери на ВМРО-ДПМНЕ, без да ги предочи убедувачка правна аргументација за тоа. Судот се наоѓа под организиран политички притисок и канонада од напади од страна на новата власт на СДС, медиумите под нивна контрола и СЈО. Токму затоа, истиот овој суд, само пред година дена, донесе одлука да му го врати пасошот на Зоран Заев, кој беше фатен како изнудува поткуп од 200.000 евра. Судот трпеше уцени и дозволуваше да биде понижуван од страна на Зоран Заев, кој бегаше од закажаните рочишта, заради наводни средби со странски амбасадори. Средби кои по само неколку часа беа демантирани од самите амбасадори. Судот беше притиснат и молчеше и кога Зоран Заев јавно од партиска говорница изјави дека не го признава истиот и нема да се појавува на рочишта против него. ВМРО-ДПМНЕ верува дека македонското судство има капацитет да одолее на притисоците и да си го обели образот со донесување на одлуки исклучиво врз основа на позитивните законски норми во Република Македонија. Дека судот ги донел одлуките за одземање на патните исправи под притисок, се гледа и од образложението на Основниот суд, кој не наведува ниту една причина за одземање на истите. Сите учесници во политичката хајка против ВМРО-ДПМНЕ треба да знаат дека власта не е дадена еднаш за секогаш и секоја незаконска одлука ќе биде ревидирана, а за прекршителите на законот ќе следи одговорност по промената на власта и на правната држава и на владеењето на правото на органите на власта ќе дојде до враќање.